Во дневникот на регионалната телевизија од 2 ќе гледате. Министерот за транспорт и врски направи увид на пешачката патека покрај Охридското езеро во Деврца. Владина поддршка на лицата со инвалидност за набавка на автомобили. Себастијан Курц изјави на Македонија да и се даде признание за заштита на границата со Грција. Капацитетите на јавната администрација ќе се зајакнуваат со вработување на 100 најдобри студенти. Лекарите алармираат, внимавајте на храната и рокот на продуктите. Во Македонија ќе се основа Институт за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. Русите на големо ги откупуваат охридските цреши, а интерес има и од пазарите од Шпанија и останатите европски држави. Две лица од Албанија дивееле во кафебар во Охрид. Стартуваше со работа пливачката школа Охридски бранови 2008. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во продолжение и трите топ настани кои што го одбележуваат денот. Министерот Месаловски во Дебарца изврши увид на пешачката патека. Владина поддршка за лицата со инвалидност. Се затоплуваат односите меѓу Турција и Русија. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски денеска изврши увид во новоизградената пешачка патека на Охридското езеро во општина Деврца. Тој истакна дека со изградбата на оваа патека овозможено е уште едно место каде жителите на Деврца и туристите ќе можат да се релаксираат во овој период од годината. Општина Деврца доби нова пешачка патека. Увид на истата изврши министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, кој изјави дека новоизградената пешачка патека покрај Охридското езеро на територијата на општина Деврца и тековните и идни такви содржини во останатите туристички места во следниот период се нови можности за развој на туризмот. Последна инвестиција направивме едно добро убаво катче за одмарање за секој оној граѓанин што сака да помине во релаксиран одмор тука на ново место, а од друга страна веќе разговараме и да добие оваа пешачка патека и дополнителни содржини со текот на годините да се проширува можноста каде што има простор, дополнително направиме и нови содржини, потоа општината да може и под концесија да го издава ова место, да може да собираат повеќе луѓе, да има можности за поголем простор за туризам. Мисајловски соопшти дека во завршна фаза е проектирањето за изградба на пешачка патека од плоштадот во Охрид до Канео, а потоа и патека до плажата Лабино, како изградба на плажата во Лагадин. Градоначалникот на општина Деврца Игор Трајковски нагласи дека при изработка на идејното решение општината работела според препораките на УНЕСКО за заштита на езерото. Ние како локална самоуправа го изработивне идејното решение за ова пешачка патека, се движевне од препораките на животна средина од УНЕСКО за заштита на животна средина на езерото и бе употребувани исклучително природни материјали и еве денес сме сведоци дека ова пешачка патека ќе остане спомен за сите генерации што доаѓаат после нас и ќе допринесе за развојот на овој дел од езерото. Патеката е во должина од 120 метри, уредена со клупи за одмор и рекреација и осветлена во ноќните часови. Инвестицијата е 12 милиони денари на Министерството за транспорт и врски. Зголемен е бројот на пациенти кои што периодов пријавиле разноразни заболувања и труења како резултат на конзумирање храна со изминат рок или дехидрација на организмот поради неправилен однос на организмот со високите летни температури. Лекарите алармираат строга внимателност кон она што се јаде и пие летово.
Високите температури во летниот период се голем ризик фактор за појава на разновидни цревни инфекции кај граѓаните. Троењата од храна се многу чести помеѓу пациентите, а не изостануваат и диареите пропратени со висока температура поради дехидратација на телото и неправилна исхрана. Од интерното одделение при Општата болница од Охрид вела дека периодов значително се зголемил бројот на пациенти кои пријавиле вакви симптоми, а нивните совети се што поголема внимателност со храната, односно да се внимава што се јаде и пие. Избегување на мрсна храна, зачинета храна, лута и исто така избегнување на големи количини на алкохол, конзумирање на свежа храна, повеќе течности и меѓу другото и редовни медицински контроли. Поради се позачестениот број на случаи на труење, меѓу кои онот пред неколку дена во Дојран која потреса јавноста, Агенцијата за храна и ветеринарство ги засилува мерките за тоа каква храна се издава и продава во гостителските објекти и маркетите во Охридско-Струшкиот регион. Уништени се околу 140 килограми месо и производи од месо, 10 килограми подготовки од месо и 5 килограми риба поради несоодветна декларација и чување. Беше уфатен на територијата на Охрид и Струга, од кој што беа извршени 85 вонредни контроли во гостителски објекти. Спроведени беа контроли, значи, во хотели, во ресторани, во пицерии, сладкарници, млечни ресторани, гостилници, сендвичари и во детски одморалишта. За утврдените неусогласености кај операторите со храна, значи, издадени се 85 записници, 9 решенија и 3 покани за едукација. Ѓорчевски додава дека по извршените контроли не се утврдени поголеми пропусти во работењето и прекршувањето на правилата кај поединци, току напротив, солиден е бројот на угостителски објекти во регионов кои продаваат храна според сите правила и прописи. Градоначалникот Никола Бакрачевски по повод големиот муслимански празник Рамазан Байрам упати честитка до припадниците на исламската вероисповед во општина Охрид во честитката се вели. На сите сограѓани, припадници на исламската вероисповед, најискрено им го честитам големиот празник Рамазан Байрам и им посакувам добро здравје, љубов, добрина и милосрдие. Во духот на вековната традиција, посакувам разбирање и меѓусебно почитување на универзални вредности, кои што ги поврзуваат луѓето и религиите. Заемното почитување и славењето на празниците на различните верски заедници се столб на градењето со живот и се завет дека тоа ќе го прават и идните генерации. Празникот Рамазан Байрам нека ви подари духовна сила и цврста волја, кои следуваат по 30-дневниот рамазански пост и нека биде тоа голема радост за сите муслимански верници. Големиот ден нека ви подари љубов, верност и мир, но нека биде и поттик за воспоставување на што подобри односи со блиските, пријателите и со сите луѓе во добра волја. Празнувањето, самоверено и храбро, да ве води кон споделување на вистинските вредности на семејната близкост, љубовта и меѓусебното пријателство и со припадниците на другите вери и традиции. Нека ви е честит и вековит празникот Рамазан Байрам, се вели во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски до сограѓаните од муслиманска вероисповед. На лицата со најмалку 80% инвалидност на долните екстремитети, потполно слепите лица и глувите лица и лицата со умерена, тешка и длабока интелектуална попреченост, ќе бидат рефундирани средствата до 180.000 денари платени за царински давачки, данок на додадена вредност и акциза за набавка на патнички автомобил. Денеска до 30 септември лицата со инвалидност во центрите за социјални работи ќе може да аплицираат за новиот владен проект преку кој ќе добијат поддршка за набавка на автомобили. Проектот предвидува рефундирање на средства платени како царински давачки, данок на додадена вредност, акциза за набавка на патнички автомобил за лица со најмалку 80% инвалидност на долните екстремитети, потполно слепите лица и глуви лица и лица со умерена, тешка и длабока интелектуална попреченост, истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Почнувајќи од денес, секое лице кое што припаѓа на некој од наведените категории или пак негов родител или старател, може да поднесе барање до надлежниот центар за социјална работа, кое што ќе биде разгледано од комисијата за рефундирање на средствата за набавка на патнички автомобил после завршувањето на огласот. Во прилог на барањето задолжително треба да се поднесе и наод за оцени и мислење од надлежна комисија за утврдено телесно оштетување од најмалку 80% на долните екстремитети, за утврдено умерена, тешка или длабока интелектуална попреченост, за потполно слепило и потполна глувост.
Кон документите треба да биде доставени примерок или заверена копија од царинска декларација не постара од 12 месеци од денот на подмирување на царинските давачки и акцизи при увоз на патнички автомобил, издадена од царински орган како и доказ за платен данок на додадена вредност при набавка на патничкиот автомобил и друга пропратна документација. По завршувањето на огласот, посебна комисија ќе изврши увид во домовите на барателите, откако ќе заврши рокот за доставување на барањата, комисијата за рефундирање на средствата за набавка на патнички автомобил ќе одлучи по однос на поднесените барања и извршениот увид во домот на лицата. Доколку семејството на лицата со инвалидност или пак друг член или членови, повеќе членови имаат инвалидност, постои поголема можност за рефундирање на средствата. Најголем износ кој што може да биде рефундиран е износ од 180.000 денари, а за реализацијата на оваа програма обезбедени се средства во износ од 9 милиони денари од буџетот на Министерството за труд и социјална политика за оваа година. Со овој проект се реализира уштедно ветување за лицата со инвалидност, се реализира уштедно барање на националните сојузи на лицата со инвалидност и со него ќе продолжиме да го подобруваме животот на лицата кои имаат најголема потреба од поддршка, додаде Спасов. Австријскиот министер за надворешни работи Себастијан Курц во изјава за МИА вели дека од конференцијата во Париз очекува на Македонија да и се оддаде признание за заштитата на границата со Грција и да се обноват границите за македонските евроинтеграции. На Македонија да и се даде признание за заштита на границата со Грција и да се обноват гаранциите за македонските евроинтеграции, истакна австријскиот министер за надворешни работи Себастијан Курц во изјава за МИА. Македонија веќе прави се што е во нејзина моќ да ја заштити својата граница со Грција и да го запре напливот на илегални мигранти. Ние високо ги цениме овие напори. Мораме да сториме колку што е можно повеќе да и помогнеме на Македонија да ги заштити своите граници и да соработуваме со неа во борбата против трговците со луѓе. Исто така мораме да продолжиме и да обезбедуваме на Македонија кредибилна перспектива кон Европската унија и да ја охрабриме да преземе на тамошни политички и економски реформи. Овие на тамошни реформи се од интерес како за ЕУ, така и за македонските граѓани. Австрија е еден од неголимите поддржувачи на Берлинскиот процес за Балканот, кој германската канцеларка Ангела Меркел го започна во 2014 година. Австрија го организираше вториот состанок на балканските и европски лидери во Виена, на кој продолжија разговорите за подобрување на балканската инфраструктура со помош од Европската унија и за надминување на билатералните политички прашања. Во Париз денес почнува третата конференција од овој процес, истакна Курц. Австрија целосно поддржува кредибилна перспектива за влез во Европската унија за сите држави од Западниот Балкан. Натамошното интегрирање во Европската унија ќе донесе повеќе стабилност и просперитет во регионот, што е наш суштински интерес. Од тие причини, Австрија во 2015 година ја организираше конференцијата за Западниот Балкан како дел од Берлинскиот процес. Нашата цел денес во Париз е да се надоврземе на напредокот од конференцијата во Виена и да постигнеме дополнителен напредок во областите како што е развојот на прекуграничната инфраструктура, економските реформи, соочувањето со мигрантската и бегалската криза и борбата против радикализмот, додаде Курц. Капацитетите на јавната администрација ќе се зајакнуваат со вработување на 100 најдобри студенти од јавните универзитети. Веќе изготвени предлог проект и истиот е влезен во владина процедура. Проектот ќе се применува од август 2017 година, а ќе се врши селекција еднаш годишно. Изготвен е предлог законот за вработување на 100 најдобри студенти. Истиот е влезен во владина процедура и се очекува во наредните недели по неговото разгледување владата да го усвои. Понатаму тој ќе биде проследен во Собранието на Република Македонија, бидејќи се работи за еден проект кој што ќе биде од значителен стимул како за студентите, кој што ќе ги стимулира да вложуваат максимални напори во процесот на студирање за да постигнуваат подобри резултати. Исто така ќе биде и еден позитивен ефект за јавниот сектор. Во јавниот сектор ќе се внесуваат млади, едуцирани, квалитетни кадри, кои што ќе бидат една свежина, една новина за тие институции каде што тие ќе работат. Примената на овој предлог закон кој беше најавен од претседателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски, ќе отпочне од август 2017 година. Што значи дека првата генерација на 100 најдобри студенти кои што ќе бидат вработени е тие што во тековната студиска година, односно на редната студиска година, дипломирале, односно ги завршиле своите студии.
Проектот ќе се реализира во соработка со Министерството за финансии, Министерството за информатичко општество и администрација, како и Министерството за образование на Република Македонија. Започна вториот уписен рок за запишување на ученици во средните училишта. Најголем дел од охридските полуматуранти се одлучуваат за гимназија. А не изостанува ни интересот за електромашинската струка и за угостителство. Во Охридската гимназија досега се запишале 146, во ЕМОЦ 120, а во Економското училиште околу 70 ученици. Гимназиското образование останува главен предизвик за полуматурантите, тоест идни средношколци. Недефинираниот одговор на прашањето каде да ја насочам иднината е главната причина заради која поголем дел од учениците повеќе избираат општо образование, а пројавуваат помал интерес за стручните профили. Во Охридската гимназија Кирил и Методи во првиот круг на описниот рок се пријавиле 159 ученици, од кои 141 се веќе примени, а денеска на вториот круг од описите се пријавиле 6 ученици за гимназиско образование, од кои 5 од септември своето средно образование ќе го започнат во ова училиште. Во Електромашинскиот училишен центар на Ум Охридски, за сите струки заедно досега се пријавиле вкупно 102 ученици. До овој момент пријавени се 102 ученици. Од она што е фактичка состојба, можам да истакнам дека најголем интерес и оваа година има за техничарите за компјутерска техника и автоматика од електротехничката струка и техничари за патен сообраќај од сообраќајна струка, или во бројки преку 30 ученици се пријавени веќе во паралелката за техничар за патен сообраќај. Во електротехничката струка се пријавени околу 43 ученици, од нив најголемиот број секако за паралелката за електротехничари за компјутерска техника и автоматика. За изучување на економските науки од септември досега се пријавиле околу 70 на ученици. После првото пријавување останаа 104 слободни места во економските паралелки, бидејќи таму се бараат 4 паралелки, а за здравствената струка имаме само една паралелка, останаа уште 15 слободни места. Денеска се јавени 22 ученици за упис. Солиден е и бројот на основци кои пројавили интерес за изучување на угостителството во Охридското угостителско училиште Ванчо Питошевски. Незапишаните во овој уписен рок имаат можност да се пријават и на 24 август. Во Македонија ќе се основа Институт за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје под покровителство на УНЕСКО. Институтот ќе придонесе за превземање на превентивни мерки од природни катастрофи. Утре се очекува официјално да биде подпишан договорот помеѓу Република Македонија и УНЕСКО. Утре официјално ќе биде подпишан договорот меѓу Република Македонија и УНЕСКО за основање на Институт за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје како институт од втора категорија под покровителство на УНЕСКО, со фокус на подготвеност кон катастрофи и намалување на последиците од нив. Договорот ќе го подпишат виде амбасадорот на Република Македонија во Париз Габриел Атанасов и генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова. На подпишувањето ќе присуствува и директорот на институтот, професор доктор Михаел Гаревски. Со востанувањето на овој центар, нашата земја ќе даде свој придонес во насока на превземање превентивни мерки од природните катастрофи, земјотреси како во регионот, така и на глобално ниво. Со досегашното високо професионално работење на институтот и неговата висока стручност, која е потврдена во пракса на меѓународно ниво, ќе се придонесе во заеднички заложби на УНЕСКО. Апликацијата на Република Македонија за основање на Институт за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија во Скопје како институт под покровителство на УНЕСКО од втора категорија беше потврдена за време на 37-та генерална конференција на УНЕСКО, одржана пред 3 години во Париз. Русите на големо ги откупуваат охридските цреши, а интерес има и од пазарите од Шпанија и останатите европски држави. Производителите задоволни од пласматот. Сметаат дека цената е пристојна со оглед на приликите на пазарот. Овоштарите велат дека од година во година интензивно расте бројот на хектари кои што се насладуваат со ова овошје. Рускиот пазар и оваа година најзаинтересиран за откуп на големо на брендираната охридска цреша. Интерес постои од Шпанија и Германија, како и од Дубај. Најпоче откупува за Русија, имат интерес за Дубај и за Европа, али не сме спремни без калибратори, без пакувањето за Европа, не може да оди црешава. Таму има далеко по високи цени.
Производителите сметаат дека цената е пристојна со оглед на приликите на пазарот, додаваат дека преку здружувањето во задруги ќе обезбедат поорганизиран пласман и посигурен откуп, а би можеле да ја покријат и големата побарувачка од земјите од Европската унија. Ние продаваме од 70 до 80 на голем, а на пазарите одите од 100 до 120 денари. Задоволни средно сме затоа што фатија на два пати мразој и се родот се намали нешто. Али во глобала, гледајќи ги другите крај, е добро. Производителите вела дека интересот за одгледување на цреши во Охридскиот регион е зголемен, посебно кај младата популација од 18 до 30 години. Како една од причините за ваквиот тренд, тие ја наведуваат финансиската поддршка која ја дава државата за подигање на нови насади. Рано утрово, во 1 часот и 45 минути во Охрид на улицата Коста Абраш, поточно во кафе барот Ликвид, по претходно пријавен нарушен јавен ред и мир од страна на полициски службеници. Од полициската станица од Охрид биле забележени две лица кои што биле под дејство на алкохол и истите се однесувале агресивно. При обид да ги легитимираат, полициските службеници биле нападнати. Секторот за внатрешни работи од Охрид ги приведе на паѓачите и против нив ќе биде поднесена соодветна пријава. СВР Охрид приведе две лица од Поградец кои под дејство на алкохол дивееле во кафе бар во стариот дел на градот. По претходна пријава за нарушување на јавниот ред и мир, набарање на полициските службеници да се легитимираат лицата одбиле, а во еден момент и физички ги нападнале. При тоа повредени се двајца полициски службеници кои што преземале службени дејствија од областа на безбедноста во делот на заштита на јавниот ред и мир и спречување на нарушување на јавниот ред и мир. По нападот од страна на полициските службеници врз лицата се употребени средства за присилба, физичка сила, гумена палка и врзување со лисици. На полициските службеници им била укажана лекарска помош во општата болница во Охрид, при што се констатирани гребаници по телото, кај странските државјани не се констатирани повреди. Професионалноста и подготвеноста на полицајците всушност е главната причина поради која што полициските службеници ги примениле своите овластувања на време и, иако нападнати и повредени, сепак ги привеле напаѓачите. Лицата се лишени од слобода и утврдено е дека се работи за 29-годишниот ММ и 25-годишниот МР, двајцата од Поградец, Република Албанија. Лицата се задржани во полициската станица во Охрид за понатамошна постапка и против нив ќе биде поднесена соодветна пријава. Од 7 до 10 јули во Охрид ќе се одржи Балканскиот фестивал на народни песни и игри. На свеченото отварање ќе настапи ансамбло за народни игри и песни на Македонија, Танец. Во наредните денови на програмата се ансамбли од Австралија, Македонија, Бугарија, Црна Гора и Турција. 55-то јубилејно реномирано издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри свечено ќе биде отворено на 7 јули. Со почеток од 21 часот ќе настапи ансамблот за народни игри и песни на Македонија Танец. Новогодинешното издание на фестивалот на програмата се настапите на ансамблите: Александар Македонски од Мелбурн, Гоце Делчев од Битола, ансамбл од Турција, Китка Истибања од Македонија, Македонски бисери од Австралија, Пловдив од Бугарија, Искра од Црна Гора, културно-уметничкото друштво Отекс Фолк Охрид од Македонија. Балканскиот фестивал представува најстара фолклорна манифестација на Балканот, на која се афирмираат културните достоинства на народите. Програмските придобивки, квалитетот на презентација на фолклорниот материјал и можноста тој да биде отворена сцена за комуникација на културите на народите придонесе овој фестивал да биде застапен во каталогот на ИОФ на најзначајните фолклорни манифестации во светот. Во изминатите години на фестивалот се презентирани околу 50.000 пејачи, играорци и инструменталисти од Македонија, Албанија, Бугарија, Грција, Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Хрватска, Словенија и уште многу други земји. Во рамки на фестивалот се одржуваат изложби кои секогаш биле блиски на ориентацијата на фестивалот. Инаку Балканскиот фестивал на народни песни и игри е во организација на Националната установа Центар за култура Григор Прличев од Охрид, а под покровителство на Собранието на Република Македонија. Фестивалот свечено го отвара председателот на Собранието Трајко Велјановски. Организирањето на фестивалот е возможено со материјална помош на Министерството за култура на Република Македонија и пријателите на фестивалот. Фестивалот ќе трае до 10 јули.
Во Охрид, како и секоја година, така и ова, стартуваше со работа пливачката школа Охридски бранови 2008. Токму утринава, на отворениот базен при спортскиот центар Билјанин извори, се одржа и првите тренинзи со дечињата, кои што во текот на летниот период ќе ги научат тајните на пливањето. Утринава со првите тренинзи, официјално започна со работа школата за пливање Охридски бранови 2008. Тренинзите ќе се одржуваат на двата отворени базени при спортско-рекреативниот центар Билјанин извори, секој работен ден од понеделник до петок. Тренинзите ги држиме во три термини и тоа првиот термин е од 10:30 до 11:15. Всушност тоа е малата група, почетниците. Вториот термин е од 11:15, во малиот базен се поделени децата кои што се понапредни во пливањето, во пливачките вештини, а исто така во 11:15 до 12 со колегата Ристо Јанковски продолжуваат во големиот базен, каде што таа група ни е, да речеме, понапредната и големата група. Од пливачкиот клуб изразија голема благодарност до локалната самоуправа, со која имаат одлична соработка. А воено ги поканаа и сите заинтересирани дечина кои сакаат да ги научат тајните на пливањето да ја посетат оваа школа. Можам да кажам за крај да ги покажам сите кои сакаат да ги научат тајните на пливањето да дојдат во нашиот клуб. Двајцата сме професори по спорт и спортски активности, така да ги знаеме сите методи за обучување децата и на најбрз можен начин ќе ги научиме да пливаат. Од Охридски бранови 2008 додадоа дека покрај тренинзите во школата, тие се подготвуваат и за одржувањето на малиот илинденски маратон, кој оваа година ќе го има своето 37-мо издание. Вообичаено, патеката останува иста, односно, ќе се плива на патеката Горица Охрид во должина од 2,5 км, со старт од кај поранешниот хотел парк до градското пристаниште во Охрид. Во дневникот на регионалната телевизија О2 следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.